Црвен предупредувачки беџ за непочитувачите, зелен за почитувачите на сообраќајните правила и прописи. На овој начин денеска беа предупредени или пофалени управувачите на мотор. Станува збор за дел од активностите кои се содржани во акциониот план за работа на Советот за превенција од детско престапништво. Денеска спроведуваме акција да видиме, значи, дали граѓаните користат, значи, кацига. Бидејќи вие денес не користите кацига, ќе добиете црвен беџ како опомена дека наредниот пат, значи, можеби нема да поминете само со опомена. Од Советот за превенција велат дека целта е да се намали бројот на сообраќајни прекршоци во градот. Ова особено во насока на неодамна изнесените податоци дека бројот на деликвенти во Велес е двојно зголемен. Надлежните во Велес и понатаму со став дека најголем дел од прекршоците се токму оние сообраќајните и затоа треба да се работи на тоа поле. Гледајќи на тоа дека голем дел од процентот кој што беше покачен на малолетничко престапништво беа и сообраќајните прекршоци, така да Советот за превенција поради тоа ја вметна и оваа активност во акциониот план на Локалниот совет за малолетничко престапништво. Дел од возачите, свесни за последиците, редовно ги почитуваат правилата и прописите. Останатите пак ги знаат правилата, но понекогаш ги занемаруваат. Да, секако мора да се носи заштитен шлем, затоа што постојат опасности од паѓање и такви некои случаи, затоа мора да се носи шлемот. Секој случај го носиш кога излегуваш со моторот? Да, секогаш. Денешната активност се реализираше во соработка со Секторот за внатрешни работи и Советот за безбедност во сообраќајот. Од Локалниот совет за превенција од детско престапништво велат дека интензивно ќе се работи на реализирање на сите останати активности предвидени оваа година.